Почитувани, секогаш кога власта ќе направи некаква глупост или нејзините погрешни политики ќе доживеат дебакал, како што деновиве се случи на меѓународен план со резолуциите во Обединетите нации и со падот на економијата, гледаме како се поднесуваат кривични пријави и се леферуваат имиња во јавноста за предвремена јавна осуда и политичко етикетирање. Правење јавен линч само со поднесување кривични пријави, кои допрва треба да видиме дали се основани, фрлаат дамка на сите овие процеси за кои СДСМ отворено се сомнева. Од друга страна, за огромен број скандали поврзани со високи владини функционери, не се презема апсолутно ништо. Власта ги штити по секоја цена. Последен е скандалот со злоупотребите на вицепремиерот Меджити, со партиските листи за масовните вработувања во јавната администрација, но и куп други скандали, за бегството на Груби, за бегството на Рамадани, за сертификатот на директорот на Агенцијата за национална безбедност, за инцидентот на Скопскиот аеродром, на границата со Косово, за скандалот со генералниот секретар на владата, кој добил на поклон 350.000 евра за фирмите на Божиновска, пример. Сите овие аргументи, почитувани, покажуваат дека ова што го прави власта не е борба против криминалот и корупцијата, како што претставува, туку алатка за етикетирање, предвремена јавна осуда и политички прогон. СДСМ повторува: секој обид за политизација, политички прогон или предвремена јавна осуда за лицата опфатени во истрагите ги поткопува принципите на правдата и одговорноста и затоа СДСМ јавно ќе се спротивстави на тоа. Ви благодарам.